Денеска во посета на Прилепскиот дел од Пелагонија присуствуваше владина делегација предводена од премиерот Зоран Заев, а во која беа и министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски, советничката Ленче Николовска, директорот на Државниот земјоделски инспекторат Јане Станковски. Делегацијата најпрво го посети откупниот пункт на Сокотап во Кривогаштани, каде направи увид во текот на откупот на тутунот, при што премиерот Заев се запозна со забелешките на производителите, откупните цени и можностите како државата да обезбеди пофер просечни цени, но и кои се планираните интервенции во легислативата во делот на субвенционирањето на оваа земјоделска култура. На местото од двојката не знаеме колку кесла има. Ние можеме да зборуваме дека сите кесли на кукка или нема да. Не е тоа све кесли. Не е како класа. Меѓутоа ете за да дојдете еден просек. Кога тројката би била на 190 евра, двојката би била на кецо што е 280 и кецо на кривија како сакат и 500. Ние знаеме во тутунот колку можеме кес да извадеме. Можеме, например, 10-15 насто најмногу што може да биде. Меѓутоа, една похвалност на купувачите, независно, не ги делам сега, дали се од Прилеп, дали се од Битола, Сокотап, имаат една толеранција каде што просекот да дојде, 200, 205, 210. И тие се маршат. Ние фактички сега се правиме како да не знаеме како се цени тутун, например, допунска двојка ја даваме. Зошто мостите седат? Ради тоа што да земи и производјачите. Маката вие го гледате тутунот тука. Ви кажаат дека не е прва. Да, горните берби можат да бидат и прва, можат да бидат и четврта класа или трета. По успешност. Меѓутоа, никогаш ковалама, каде што е од трета, четврта берба, например, не се ценела. Значи, фактички, ваше е да помогнете, во иднина, за наредната година, класите да се малце приближат. Значи, кога тројката би била 190, точно. Втората 280, рачунаме ние колку, тогаш би дошло 250, 240, тутуно 230. Не би се мачеле ни откупувачите, нити производителите. А тоа можете да го направите. Ние можеме да преговараме и да ги мотивираме. И уште едно, треба да знаете, само ќе ви кажам. Печалбата, извинете, пример. Печалбата од тутуно не знаеме ние. Маката од тутуно не знаеме. Не верувам да има поголема мака него тутуно. Во едно премиерот Заев оствари средба и со градоначалникот на општина Кривогаштани Рубин Шефтеровски. Во рамките на неколку часовната посета на регионов, предпладнево премиерот Заев се сретна и со градоначалникот на општина Прилеп, Илија Јовановски, а го посети и централниот откупен пункт на тутунски комбинат Прилеп. Акцентот на оваа регионална владина посета во Прилепско, прва по одржувањето на локалните избори, беше ставен на аграрната политика, особено во врска со една од најзначајните земјоделски култури – тутунот.